9:30 или веднаш по терминот на си кажеме, секогаш го резервираме најчесто можеби за културните збиднувања во централното градско подрачје и драго ми е што овој пат заедно со Ивана Васева ни пристигна уште една кураторка за веќе најавената изложба која што официјално денес ќе се втосаме и тоа во фојето на Македонска опера и балет, така што на самиот старт, иако може би го пропуштите на јавниот форшпан. Со нас Ивана Васева, за прв пат во студиото, така Ивана? Па мислам дека да, многу ми е драго дека сум во Телмо. Обострано и за прв пат, не последен и прв пат во Скопје, се надам дека ќе има прилики што многу пати во иднина да имаме и да ја прочекаме и да кажеме топло добре дојде за Бојана Пишкур. Инаку кураторка исто така на страната. Продолжува убава ваша кохезија и симбиоза, некако тие размена на тие уметнички ставови и на ваша лична културна интроспекција пресликана во седиштето во Љубљана и во седиштето во Скопје. Па токму затоа ви кажав и зад камерите, би сакал да прашам, бидејќи се уште во ЕКА една изложба, ако не се лажам, Ивана, заедно со почитуваниот твој колега Филип Јовановски, кој што исто така е визуелен уметник, и Билјана Тануровска-Кјулаковски, која што ќе биде изложба или е насловена уметноста на работа на крстопат помеѓу утопијата и независноста, и е представена и ќе биде поставена до крајот на јануари месец, така? Да. Добро, ова дефинитивно е прашање кој што е наменето првенствено за Бојана, бидејќи таа е една од кураторките на таа голема изложба, една феноменална, истражувачка, темелна, рефлектирачка, аналитична изложба, на која што ние сме само дел од таа. Но морам да кажам дека тоа е изложба која што некако по трети пат, мислам дека ова веќе е четврти, не поврзува мене и Бојана, една соработка, прекрасна соработка, која што започна во 2017 година, да. Така да веќе неколку години активно соработуваме заедно и морам да и сакам јавно да се благодарам на Бојана за малку има една ние сме некои различни генерации, но многу ми е драго дека го споделува своето знаење со мене, едно несебично и многу убаво заедничко доживување и работа. Значи дека од 2017 веќе така сте буквално поврзани. Секоја година нешто работиме. Почнавме со една соработка во Белград на покана на Владан Јеремич и фондацијата Роза Луксембург Штифтунг. Подоцна работевме на изложбата Реагира и спротистави се за политичкиот перформанс во Југославија од 90-тите. Од каде што започнува, па да речеме и аналитичкиот дух можеби на Бојана, бидејќи како ми рековте Бојана, 90-тите започнува прв пат посетата ваша во Скопје. Така, негде или да речеме во означувањето на самостојна Македонија, осамостојувањето на нашата земја. И од тогаш анализирате се што се случува и транспарентно и не во полето на културата и уметноста во оваа наша земја. Прилично доста транзитиравме, нели? Па, ако сам ја вас добро разумела, и ако сам разумела добро што ви причате, што сте причали, јас се испричавам, не причам македонски, ако без сам грижи, посетила... Ке парафразираме. Добро, ако сам посетила Скопје и Македонiju доста пута, и захвалjujem Ивани што ме тако лепо представила, и исто могу да кажем да е сурадња баш дивна, и поготово сурадња овај пут, али можда о томе мало касније. Јас сам била, како сте рекли, у Скопје од 90-тих година, радим у музеју у Љубљани, модерни галерии од краја 90-тих година и наравно пратим све што се дешава и у вашем подручју. Радили смо и овде изложбе раније, тако да мислим да... Познато поле на работа. Јесте. Да, парафразирам на кратко дека од 90-тите е присутна тука, работи во модерна галерија во Љубљана и многу генерално следи сето тоа што се случува тука во земјава. И ти е драго дека се работувам исто како и на мене. Супер. Ке отскокнеме, али секако акцентот ќе го дадеме нели на чија страна си, за неврзаната деколонијална констелација, насловот на изложбата која што ќе биде всушност отворена токму на денешниот датум. Бојана, освен тоа што работите и како писател и кураторка, веќе споменавте во Музеот на модерна уметност во Љубљана, и колку што имав прилика малку да истражам, дека всушност вашето поле на интерес се фокусира на политичките прашања, па и начинот ќе кажам на кои што тие се поврзуваат или пак се манифестираат во областа на уметноста. Гледајќи конкретно нели во регионите на Југославија, ама најдов на податок дека прилично ве интересира и Латинска Америка. Сега би ве прашал колку, Ивана може и до вас, колку политичките прашања денес
се манифестираат искрено во полето или во областа на уметноста? A to znači koliko se politička pitanja manifestiraju u umetnosti? Pa, znate, Колку ги оправдувате меѓу другото, Бојана? pa, znate šta, ja mislim tako, u posljednje vreme situacija u našoj regiji je specifična. Tako da svaki put kad se desi nešto tako kao što se desilo u Sloveniji pre 2 godine sa političnom situacijom kao što se menjala na desno u konzervativne struje i umetnici i svi u oblasti umetnosti i kulture reagiraju. To znači kad god su vremena teška, na taj način reaguju i umetnici i umetnice pogotovo. Ja mislim naravno da je prisutno, umetnici su od uvek reagirali na takav način. Да, значи се сложам генерално со ставот на Бојана дека уметниците секогаш реагираат на околината во која што живеат, на општествено-политичкиот контекст од кој што се дел. Да, тоа во Словенија беше активно од пред 2 години кога се промени нината политичка ситуација која што отиде некако во некоја настока на десната конзервативна струја. Имаше доста реакции, сега генерално се менува таа веќе клима. Мислам дека и ние сме свесни, нели, кога ќе се вратиме на Македонија до пред некое време, да, уметниците имаше доста реакции, мислам не беа само тоа. Имаше доста. Да, не беа само тоа активистички изблици, него имаше и уметнички реакции, доста проекти околу тоа. Така да, но јас можеби би надополнила Бојана дека не мора само општествено-политичката клима да биде да речеме деликатна или контроверзна за уметниците да реагираат. Политичноста на уметноста е инхерентен дел на уметноста, така да без разлика каков е ставот, секојаш има политичност во уметноста. Нели да не отидеме сега во друга насока, намерно ве прашав, бидејќи често сме сведоци за жал, него што некој како и Бојана и ти, Ивана, го споменавте дека некогаш се случува за жал тотален колапс кога нечи мандат ќе биде искористен, па некогаш нели сето тоа ќе се злоупотреби на или ќе му даде една атомска бомба и шамар на авангардноста, на самата сцена, нели, на да се пресликаат нечи, за жал, ќе гледаме тантруми, фрустрации и така натаму, а при тоа некако големата маса или публика е гладна за езотерија, за неконвенционалното, нели, ќе се сложите на некој начин. Зависи како се перцепира, нели, као уметноста, ама да, има доста. Во ова поднебје така сме биле сведоци на вакви. Да. Супер, како и да е, модернизам, футуризам или традиција? Што повеќе поддржувате или кога сето тоа може би е во симбиоза со едно и со друго? Модернизам, футуризам и... Или традиција. Или пак сите тие може би заедно? Па, зависи што за вас значи традиција. Мислим, ја би рекла... Па да речеме сега, не можам да кажам во централното градско подрачје дека имаме, не дека немаме нели футуристички објекти, меѓутоа често знаат да се пресликаат, како што кажав претходно, некои своји лични ставови, а не ја познаваат нели културата и уметноста, па нели ќе се создадат некакви градби, таа инфраструктура нималку личи ни на традиција, ниту пак на футуризам. Па затоа ја прашав колку од тоа сакате да го гледате или што најмногу почитувате, да речеме, пред да најавим изложбата вечерва. Pa ja ne znam ako sam baš dobro razumela, ali ako malo sumiram i kako vidim u svim tim vremenima kad sam dolazila u Skopje, mislim ako se na to referirate, šta se dešava, ja mislim da ove slike što gledamo danas u centru Skopja su malo zastrašujuće. Pogotovo za ljude kao ja koji smo odrasli u nekim drugim vremenima, koji smo deca modernizma, da tako kažem, koji smo znali na šta je Skopje ličilo nekad i na šta barem taj centar danas liči. Ja mislim da je to velika šteta, pogotovo u ovom zgradi opere i baleta gde imamo izložbu i kako je ta zgrada nekako urbanistički zamišljena i šta se desilo tamo danas. Mislim, ja svaki put kad dođem u Skopje, ja centar grada bukvalno pa da ne prepoznajem toliko svega se gradi, renovira, a na to možda na neki način koji sami znate nije baš dio te, da kažem, tradicije ovog regiona. Тоа е одговорот што да, убава рефлексија на Бојана за тоа како ја го следи развојот на градот, да речеме, од 90-тите и да. Мислам секако, нејзиното мислење е истото што го имаме и ние, дека тоа е штета што се случи на градот и дека навистина не требаше тоа некако да не се случи. Тоа постои и секако пример е за тоа Македонската опера и балет која што ја правиме изложбата вечерва, која што е обколена буквално. Мислам тоа не можеше нормално да се преоблече, затоа што е претежок тој објект, тоа е една
најнеправилната, како би рекла, најнегеометриската зграда која што најнеправите агли во светот, таа не може да се преоблече во во барока, во друго руво, ама ете се опкови. Останавме автентични, барем со дојдел нели во Скопје. Како и да е, автентични ќе се станете вие на вашето јадро на функционирање, тоа е на чија страна си, како што кажав, изложбата која вечерва ќе биде отворена во фојето на Македонска опера и балет. Кураторки сте, токму вие две на самата изложба и ако не се лажам, некаде до пред празничниот период изложбата ќе биде отворена за сите посетители. На авангардноста, на убавата, на автентичната. Да, давно не сме го користиле во избор авангардност. Драго ми е да го спомна. Добро, да, изложбата е генерално некаква варијација на темата на истражување на Бојана, кој што го работеше 10 години на темата на децениско искуство на движењето на неврзаните земји. Морам да признам дека кога ме покани, јас ја поканев да изложи изложбата во Скопје, таа ми рече мораме заедно да ја работиме. И тогаш веќе сама не. Сама не. И тогаш влегов во една авантура која што морам да признам дека не знаев колку е длабока и обемна. Така да јас работам само година дена на ово истражување, не знам и мислам дека не знам. Само година, мислам дека не знам многу. Ова е една страшно, јас би рекла, еден најсекојдневен збор интересна, али многу важна тема движењето на неврзаните, која што има својот еки во културата и која што на еден начин преку таа принципот на антиколонијалност создава транснационална солидарност со народите од Африка, Латинска Америка и Азија. Тоа значи дека доста од оваа солидарност се манифестирала не само на некој општествено или политичко ниво, него и во уметност. Тој дел од таа екстрактот од оваа транснационална солидарност во уметноста ќе биде представен на изложба во вечерва во МОП. Ако не се лажам, бројни уметници имаат свое учество. Да. Се знам дека се многумина со своји генерали, може само нешто да истакнеме што ќе се случува генерално периодов или нешто ќе последочиме од денес па. Јас некако ја поделев изложбата на 3 дела, да речеме, за да може и некако и полесно да се представи, бидејќи да, како што реков, е многу комплексно истражување. Гостуваат за прв пат во Македонија 3 институции. Прво, ова е соработка со Модерна галерија и Факултет за работи што не се учат, некако затоа дојде и ова изложба тука, но дел од изложбата се и Музеот на африканска уметност од Белград, кој што имаат своја поставка во изложбата. Своја поставка имаат и Центарот за современи уметности од Подгорица. Црна Гора. Од Црна Гора, тоа е една многу специфична колекција на неврзаната на уметност од неврзаните земји, која што стои таму како колекција, формирана 84-та. И Музеот на солидарноста од Чиле, од Сантјаго во Чиле, кој што имаат исто така своја инсталација. Салвадор Аленде. Да, тоа така се вика Музеот на солидарноста по Салвадор Аленде, кој што генерално Аленде има формирано таа институција. Значи ова ќе биде пак една, како да кажам, реминисценција или евоцирање на спомени можеби на минатото со денес, така некако поврзување можеби. Каква метафора ќе се преслика можеби на оваа изложба? Дали има неки романтичарски дух? Па романтичарски дух, не знам ако има, можда, видечете изложба, па можда има некако да се присеќате оних времена, да кажем носталгија, али е тоа само носталгија сама по себе, него е то увек има тај неки политични дио тога, што значи нас увек занима питање не само што су несврстани некад значили, то знамо, то смо истражили, него како би ми могли неки да е несврстаних данас да употребимо. Знамо што се дешава с покретом несврстаних данас, то не е баш исто гибање, исти покрет што е био некад, али идеje могу да ја оживемо, да буду аплициране у проекте, у радове, у начине размишљање, у еманципацију, па чак у неке нове солидарности. Ми покушamo јако пуно да размишљамо како да повежемо неке институције, људе, иницијативе со периферија. И за нас периферија значи нешто што има јако велики потенцијал. Не гледamo само уметничке центре моќи, него гледamo периферија, па тоа е одакле смо ми. Цел мозаик е тоа и да, цел мозаик, така е. Да, значи да, тоа е многу важна поента која Бојана спомена, а тоа е да периферијата како потенцијал, тоа е генералната неизина идеја, тоа е како ние институции, организации од маргините на тој западно мрежно поврзување на некој начин. Да, уметнички дискурс, таа хегемонија на тој уметнички дискурс да кажеме што ние имаме тука и што е тоа важно и за тоа така некако оваа изложба тоа ќе го представи. Јас би сакала можеби да ги спомнам исто така и останатите кои што ќе пробам да ги споменам.
останатите учесници во оваа изложба, дека мислам дека е стварно многу добра екипа, а тоа е покрај овие институции кои што ги спомнав, ќе се види едно и големо истражување на Теја Мерхар, проект на Ѓорѓе Балмазовиќ, на Дана Костиојај, Хјунсук Сео, Синиша Илич, Ивана Седжимовска, Лина Ѓуверовиќ, Дубравка Секолич, Даринка Попмитич. Бројни, има. Редица. Има многу, да. Има многу, да. Супер. Да. Супер. Меѓутоа не би сакал да изоставам само како за крај дека јавната програма со ист наслов ќе се реализира утре, ако не се лажам, Ивана ми спомена, 25 ноември, почетокот е во 12 часот. Меѓутоа, ако не се лажам, е во центарот Јадро. Да, во КСП центар Јадро би сакале малку повеќе пошироко да отвориме оваа тема, бидејќи како што реков е комплексна и истражувачка доста, така да ќе има јавна програма и ќе додат некои исто така истражувачи кои што се од странство. И во 18:30 часот ќе имаме јавна прошетка со уметниците, така да еве ги поканувам сите кои што се заинтересирани, кои што сакаат директно да слушнат од уметниците за што истражувале, што представлаа, да дојдат во МОК. Супер. Бојана, Ивана, ви благодарам. Беше чест да ја најавиме изложбата и токму на истиот ден. Неколку часа само ве делот. 2 часа од почетокот. Знам дека периодот се посветите доста и логистички, менаџерски, да се понуди добро едно убаво јас ќе кажам така и од наше око истражување низ ова изложба, така што ќе ги поканим уште еднаш од денес во фојето на Македонска опера и балет. Благодарам многу, Марко. Хвала. Те чекаме повторно во секое време, Бојана. Хвала вама за позив. Поздрав, Ивана. Да, тука правиме кратка пауза, следува и нели оној убав вкусен дел од сегментот на утринската на телма, тоа е оброкот на денот.